Доколку користите А1 Комбо со А1 Нет ТВ, во зависност од тарифниот модел, можете бесплатно да вклучите до три ТВ пакети или пак до две стриминг услуги и еден ТВ пакет. Откако ќе ги активирате бесплатните ТВ пакети или стриминг услуги, имате можност 30 дена по активацијата да замените една стриминг услуга или ТВ пакет со друг. Промената можете да ја направите сами преку мобилната апликација Мојот А1. На почетниот екран од Мојот А1, во горната половина од менито, одберете го фиксниот број доколку веќе не е селектиран. Притиснете ја иконата ТВ забава. Притиснете ја иконата Дополнителни ТВ и стриминг пакети без дополнителна претплата. На екранот ќе се појават икони со одбраните бесплатни ТВ пакети, односно стриминг услуги. Доколку притиснете на иконата од пакетот, ќе се отвори дополнително мени кое ќе ви понуди можност постоечкиот избран ТВ пакет или стриминг услуга да го замените со друг ТВ пакет или стриминг услуга. Одберете ТВ пакет и притиснете. Ќе се појави известување дека постоечкиот ТВ пакет или стриминг услуга ќе биде деактивиран и ќе биде заменет со избраниот ТВ пакет. Доколку сакате да ја направите замената, притиснете на копчето Замени. Системот ќе ви извести дека процесот на активација е започнат. Притиснете го копчето Во ред. Системот ќе ве врати назад во менито ТВ забава. За да проверите дека пакетот е активен, после кратко време притиснете ја повторно иконата Дополнителни ТВ и стриминг пакети без дополнителна претплата. Доколку активацијата е успешна, на екранот ќе се појави новиот активиран бесплатен пакет. За да направите бесплатна замена на ТВ пакет или стриминг услуга со Netflix, притиснете на ТВ пакет или стриминг услуга за да направите замена. Одберете го стриминг сервисот Netflix и притиснете. На екранот ќе се појави порака која ве известува дека сте одбрале да направите бесплатна замена на ТВ пакет или стриминг услуга со А1 Netflix Basic. Доколку сакате да го активирате пакетот, притиснете го копчето Активирај. Доколку сакате да продолжите, притиснете го копчето Да. Ќе се појави екран кој од вас ќе побара да го потврдите телефонскиот број на кој треба да добиете СМС порака со уникатен линк за активација на услугата. Притиснете го копчето Продолжи. На следниот екран се појавува информација во која системот ве известува дека за кратко време ќе добиете СМС порака со уникатен линк за активација на вашиот профил на Netflix. Исто така, доколку веќе имате профил на сервисот, задолжително е да ги искористите истиот имејл и лозинка со кој моментално сте претплатени. Притиснете го копчето Во ред. За кратко време ќе добиете СМС порака со уникатен линк за активација на вашиот профил. Со кликање на линкот, интернет пребарувачот ќе ве однесе на страницата за регистрација на корисник. Внесете го вашиот мејл со кој сакате да се регистрирате на сервисот. Притиснете Next. Внесете ја вашата лозинка и притиснете го копчето Next. Ќе се појави екран каде треба да го одберете Basic планот кој е вклучен во вашата претплата. Притиснете го копчето Continue with Basic. Системот ќе ви извести дека активацијата на вашиот профил е направена преку А1 Македонија со бесплатниот план Basic. На следниот екран внесете го телефонскиот број каде ќе ви пристигне порака за ресетирање на лозинката доколку ја заборавите. Притиснете Next. Одберете на кои уреди сакате да гледате Netflix и потоа притиснете Next. Именувајте го вашиот профил и останатите профили кои сакате да бидат активни. Притиснете Next. Селектирајте кој од профилите сакате да биде наменет исклучиво за детски содржини, доколку сакате да имате таков профил. Притиснете Next. Одберете на кои јазици сакате Netflix алгоритмот да ви понуди содржина. Притиснете Next. Одберете три содржини според кои Netflix ќе ви понуди содржина. Притиснете Finished. Со ова, вашиот профил е успешно активиран и сега можете да ги гледате вашите омилени серии и филмови. За да направите бесплатна замена на ТВ пакет или стриминг услуга со Sky Showtime, притиснете на ТВ пакет или стриминг услуга за да направите замена. На екранот ќе се појави порака која ве известува дека сте одбрале да направите бесплатна замена на ТВ пакет или стриминг услуга со Sky Showtime. Системот ве известува дека покрај активацијата на стриминг пакетот Sky Showtime Standard, доколку сте комбо корисник, дополнително ќе ги добиете и ТВ каналите Sky Showtime 1 и Sky Showtime 2. Доколку сакате да го активирате пакетот, притиснете на копчето Активирај. Доколку сакате да продолжите, притиснете го копчето Да. Ќе се појави екран кој од вас ќе побара да го потврдите телефонскиот број на кој треба да добиете СМС порака со уникатен линк за активација на услугата. Притиснете го копчето Продолжи. На следниот чекор се појавува известување дека за активација на вашиот профил потребно е да го притиснете линкот кој ќе ве однесе на Sky Showtime, каде ќе ја комплетирате активацијата. Доколку веќе имате профил на сервисот, задолжително е да ги искористите истиот имејл и лозинка со кој сте моментално претплатени. За кратко време ќе добиете СМС порака со уникатен линк за активација на вашиот профил. Со кликање на линкот, интернет пребарувачот ќе ве однесе на страницата за регистрација на корисник. Внесете го вашиот мејл со кој сакате да се регистрирате на сервисот. Притиснете Продолжи. Ќе се појави екран каде треба да внесете лозинка. Притиснете го копчето за согласност и потоа притиснете го копчето Креирај налог. На следниот екран се појавува информација дека вашиот профил е успешно креиран и дека сега можете да ги гледате вашите омилени серии и филмови. Ви благодариме на вниманието.